со подготвени над 100 македонски традиционални јадења гости од повеќе земји, настап на повеќе културно-уметнички друштва од државата и странство, игри, ора, обичаи. Завршија традиционалните 10-ти поред, Ѓурѓовденски обичаи, игри и ора, кои се реализираа во Зрновци и Кочанско Оризари. Организаторот Александар Тошев е задоволен од организацијата, се надева дека во годините кои следуваат ќе биде многу подобро и со многу поголема посетеност. Ви кажеме, ова е 10-та јубилејна и мислам дека најдобро организирана манифестација. Се надеваме дека наредните ќе бидат уште подобро организирани и дека ќе има многу голема масовност и посетеност не само на жителите од Оризари и од Зрновци, туку и на сите останати места во Македонија. Да напоменам дека има направено околу 100 традиционални македонски јадења кои што ќе ги дегустираат игрорните групи од странство, а за публиката ќе биде изнесено исто така надвор да пробаат од нашите традиционални јадења. Задоволни од целата организација се и гостите од странство. Од Црна Гора веќе 5-ти пат се гости на оваа манифестација, па велат се чувствуваат како дома. За истата додаваа дека е на доста високо ниво, а гостопримството големо. Не сме овде прв пат. Веќе 5-ти пат сме овде на Ѓурѓовденските обичаи, игри и ора, а два пати доаѓавме и на денови на Оризот. Ние сме и побратимски фолклорни ансамбал со фолклорниот ансамбал Љупчо Сантов. Ги некуваме братските односи. Меѓусебно се посетуваме најмалку еднаш во годината. Ние доаѓаме, тие доаѓаат кај нас. И можам да кажам, овде веќе се чувствуваме како дома. Големо е гостопримството. Прв пат бевме на петите поред Ѓурѓовденски обичаи, сега е јубилејно 10-то издание и чест ни е што сме дел од ова. Овој фестивал е направен на едно високо завидно ниво, што на организаторот може да му завидат многу меѓународни фестивали, како од Европа, така и од пошироко. И оние кои за прв пат се во Оризари за Ѓурѓовден велат дека целиот настан е феноменален. Од Босна и Херцеговина се задоволни од организацијата, како и начинот на кој се примени. Прв пат сме овде за Ѓурѓовден, 6-ти пат сме гости кај Александар и на фолклорниот ансамбал Љупчо Сантов. Со еден збор целата организација е феноменална. Од домакинот, децата, местата, се е на високо ниво. Нашите деца ќе се представат со игри од Босна. Десетите поред традиционални ѓурѓовденски обичаи, игри и ора траја од 4 до 7 мај во Зрновци, а централната манифестација беше во